Од руините кои го блокираа патниот правец Македонска Каменица Коченик е местноста Препишо. Се исчистени и патниот правец се проводен, но поради зачестените врнижи од дошт и снег, се препорачува внимателно возење. Од руините се исчистени во законскиот рок. Не беа некои големи одрони, меѓутоа одрони како одрони опасни за сообраќајот и за сите учесници во сообраќајот. Ги има не само од Македонска Каменица до Кочени, него и од Македонска Каменица према Делчево, така да внимателното возење не е на одмет, можам да речем и задолжително е.